цялата нервоза, която ми е преку ден, овде доаѓа ми ја зима тони. Кај нас е проблем, сега се уште проблем, се надевам дека еден ден ќе разбуди кај сите граѓани, зашто кај нас се зима куќи и се вдомува само за мали деца, само за роден ден, и додека тој престори, после тоа си оди надвор, си оди на улицата куќе, и за тоа имам во бројка која што ментално ја имаме. Има многу приказни, многу се тоа, но приказната ни завршува кој ќе го гледаме дека се вдомува среќен. Е, тоа ж веќе се што сме поминато лошо, мака и кој знае што, тоа не прави среќни, ги заборавиме маките кои што сме ги трали со живот. И ами ние сме имали кучиња кои што мораше да го храниме уште од бебе, па на секој два часа со млекце ово, оно. И тие кучиња се среќни вдомини. Затоа викам, тоа не прави среќен кој ќе биде последната цел, така едната биде вдомено, целта која ќе се освари е веќе тоа е тоа недавање, која си повторно сила, повторно сила. Последното што беше, мораше да се земе со багер и да се ископа. Но колку толку успеавме да го извадивме тоа куќе од таму и сварно тоа беше едно големо плюс за нас, затоа што таа не е целта да спасуваме. И тоа беше еден вид оди спасување на лице место кој ти е најпотребно. И на тоа куќе му беше потребно. И ние сме горди од тоа што го направивме сварно. Кучињата одреден период и после ќе ти се јави да го вратам во шелтер и да го пуштам на улица. И претежно мојот став е домувањето стрикно да се направи како што ние го правиме нашиот состав, со препрелување на автоматски на чипот на собственикот и тој да одговара веќе со тоа куче. За момент кој што нема да се грижите, тоаш сте должни да не контактирате нас за тоа куче. Ги замолувам само сите луѓе кои што имат кучиња дома и кои што планират или да ги пуштат на улица, да не го направат тоа, нека застанат и нека мислат прв нивните деца ако ги пуштат на улица како би се чувствувале нив. Исто така и кои ќе ги видите на улица, ве молам, немој да ги нападнете, затоа што тие се или гладни, или вода им се пие. Пружите им помош. Дајте им нешто за јадење, дајте им нешто за пиење, верувајте дека поиши ќе ве сакат и ќе ве почитуват.